Како и секоја година, така и оваа низ битолските улици, особено поширок со как можат да се забележат и слушнат туристи, наши и селеници во диаспората, кои се почесто се одлучуваат да го посетат родниот крај, но и нивните поколенија да се запознаат со своите корени. Меѓутоа, од туристичките агенции велат дека нивниот број годинава во Битола е помал, барем за сега, за разлика од минатата година. Многу пати сме разговарали помеѓу себе. Најверојатно тоа е општата економска ситуација сегде, зашто и картите авионски се поскапи, луѓето малку се завртени кон штедење заради цела светска ситуација. За разлика од минатата година имаме помал број на конкретно да речам наши печалбари од Австралија, посебно од Канада и од Америка. До сега, па сега ќе видиме овој дел, зашто ние сме во таа работа ангажирани секојдневно, имаме трансфери до аеродромите Скопје и Солун, организираме сместување за нашите гости, организираме дел патувачки тури за нив, кои тури за време на нивниот престој тука и така. Како што пред неколку дена објави охридскиот портал Охрид Ньюс, во Охрид нема туристи освен поголемите групи на странски туристи. Има доста туристи кои се од земјите на Бенелукс, има доста турски групи. Ние имаме секоја недела по еден до два полски автобуси кои доаѓаат во Охрид во склопот на кружните тури кои ги работиме со нашите партнери од Полска. Но Охрид не е полн како што треба да биде во овој период од сезоната. Се жалат и самите охриѓани и времето малце. Домашни туристи има само викенди, што е малку. Традиционалните српски туристи ги нема во Охрид, многу се малце, се префрлија во Грција и тоа влијае на, значи, на сезоната. Сепак ќе речам, јас не сум тој најмеродавен за Охрид да кажи. Она што е најзабележително оваа сезона се пониските цени за сместувањето во Охрид за разлика од претходните години.